Кавадарци е општинава приватна собственост на Митко Јанчев, рече кандидатот на СДСМ за градоначалник на Кавадарци Горан Тодоров. Тој им порача на гласачите да не дозволат овој град да стане новото Кратово. Им вети регионален центар за откуп на грозје, пречистителна станица, гасификација, нова катна гаража, укинување на дел од платениот паркинг, грижа за децата, младите и старите лица. Мојата визија за нашето Кавадарци е јасна. Општина препознатлива по силни економски параметри, општина пример за планирање и реализација на европски проекти, општина во која социјалната инклузија е секојдневно, општина во која младите ќе гледаат потенцијал и силна иднина. Винаријата по Вардарија ќе го заврши стечајот и ќе се врати во државна собственост, а потоа ќе ја предадеме на лозарите, најави лидерот на СДСМ Зоран Заев. Рече дека владата вложила во лозарството како ниту една друга, а со милионите евра вложени во Кавадарци, покажале дека не ги делат општините по тоа кој ги води. Му порача на против кандидатот Митко Јанчев да не се фали со проекти за кои владата дала пари. Само оваа година над 8 милиони евра субвенции беа исплатени на лозарите. Навреме, за навремено да започнат со производство. Покрај редовните субвенции, издвоивме и дополнителни вкупно 12 милиони евра за санирање на штетите и последиците од ковид пандемијата. На промоцијата беше представена и листата на кандидати за членови на Обштинскиот совет, предводена од Диме Коцев.